Овие денови размислував за македонските амбасадори. Не оние дипломати, представници на државата, туку луѓето со позитивни приказни од успехот. И добив впечаток дека овде многу малку ги знаат вистинските амбасадори. Дали знаете дека Македонија има Нобеловец? Или пак дека има научници од светски калибар, дел од многу меѓународни научни проекти? Знаете ли за успешните млади со признати меѓународни трудови? Јас денеска им давам шанса на овие луѓе. Запознајте ја позитивната страна на Македонија. Кога тргнав во оваа потрага, да бидам искрен, и јас многу малку знаев за тоа колку и кои се луѓе од Македонија се вистинските нејзини амбасадори на успехот. Открив многумина за кои никој никогаш ништо не напишал. Со дел од нив пробав да контактирам, дел го прифатија предизвикот, за дел едноставно остана само мојот обид за комуникација. Ако прошетате низ Гостивар, ќе забележите дека тамошната болница го носи името на доктор Ферит Мурат. Многу малку луѓе во Македонија воопшто знаат кој е тој. Уште помалку дека тој заедно со мајка Тереза е единствениот Нобеловец и тоа од областа на медицината. Највисокото признание го добил 1998 за откривање на улогата на азотниот оксид како сигнален молекул во регулирањето на кардиоваскуларниот систем. Целиот свој живот го минува во Америка, но неговото потекло по татко е од Лакавица, село на неколку километри од Гостивар. Мурат денеска има 82 години. Мојата желба да разговарам со него за Македонија, за мултикултурализмот, за предизвиците, за неговите совети кон младите, сепак остана надеж за еден следен обид. За следниот мој гостин, некои веројатно имаат слушнато, но многу малку знаат дека тој е еден од научниците кој беше дел од тимот пронаоѓачи на интернетот. Во август 1991 од ЦЕРН, Европската организација за нуклеарни проучувања, беше лансиран првиот World Wide Web, популарниот 3W код. А тоа беше од сосема практична причина. Имавме големи опашки пред изваредно јаки компјутери и затоа го намалиме пред колку 35-6 години. 93-та. Да, таму, да. Двајца наши техничари кои што има многу, како да кажем, ургентни работи, им дадовме да напишат код, да уместо да идеме со картички или на други начини, тогаш IT не постоеше као гранка, да направија мал софтвер кој што ги пренесуваше информациите кои што сакавме да ги правиме. Колку луѓе користите прво? Па едно 20-тина, тоа бевме ние као Guinea Pigs. Пробавме како тоа оди. За неколку месеци бевме 20.000 и сега сме, знаете колку сите го користат во целиот свет. ЦЕРН беше природно место тоа да се направи, бидејќи имаме изваредно брзи комуникации електронски, со многу покомплицирани работи, него со пренос на податоци, како што е податоци на фајлови или по интернет. Имавме, например, да регистрираме и да одлучиме каков тип на честичка добиваме или бараме, знаеки дека има неколку милиарди такви честички во милионите дел од секунда. Значи, комплексни работи правиме од ЦЕРН, така да ово беше една многу тривијална задача во споредба на оно што стварно ЦЕРН го работи, а тоа се нуклеарните Сега да кажете, од интернетот настана од онака шала или потреба... By the way, значи никој не предвидуваше дека ќе дојде до таква револуција. Ова е уствари најголемата револуција во човечката историја, ама и никој не ја ни зима као свое дело. Јас најмалку, иако бев еден од тројцата што баравме да тоа се направи. Златко Димчовски сосема случајно го пронајдов овде во Македонија. Овој голем светски научник решил дел од своето знаење да го всади и овде во Македонија. Деноиве во Преспа и работеше на еден проект на ЦЕРН. Денеска се уште не ве напушта ентузијазмот, имате енергија, се обидувате да ја внесете Македонија на мапата на науката, на она што значи развој на една држава. За што станува збор?
Работам сега на два проекти кои што се на ниво на држава. Првото е Агенцијата за нуклеарни технологии, НАНТ, Национална агенција за нуклеарни технологии, која што беше формирана пред 7-8 години. Меѓутоа не заживеа од причини кои што сега немаме време да ги... На што цели таа? Што треба да се направи? Прво да направи голем број на примени, не само во информатиката, примената информатика, него и сврзани со нуклеарните техники, во сите области на земјоделието, индустријата и во науката. Значи, тоа да го оформи или дооформи нашиот кадар, да не оди во странство, него да стане тука, по таа проблематика. Ние имаме договор подпишано со ЦЕРН, во кој што ЦЕРН не очекува да бидеме поактивни. Постојат и други проекти кои што се сврзани со НАНТ, тоа е пред се рудникот Алшар, кој што е ван урбаните зони, значи немаме проблеми со референдуми и такви работи, се ненаселени места. Меѓутоа, тоа ќе биде еден фантастичен проект за мене, бидејќи со помошта на испитување кои што би се вршеле во ЦЕРН од таа руда која што е напуштена, не се употребува веќе од првата светска војна, ми се чини. Што е оно по што таргетирате? Оно што јас таргетирам, односно се обидувам веќе неколку години, засега со не баш голем успех, али се надевам со сегашната влада тоа ќе може да го активираме, е да се направи така речена worldwide, али не web, него worldwide неутрино експеримент, односно неутрино лабораторија за неутрино, бидејќи тоа е единствено место на земјина топка кај што е најдена таа структура на рудата и со помош на спектроскопски изваредно прецизни анализи кои што би се правеле во ЦЕРН, може да се најде неутрино, честичката која што уште Ферми во 30-те години, пред да постои нуклеарен реактор, ја предвидел. Ако тој проект се реализира, Македонија ќе биде позната као Неутрино Лаб, единствена лабораторија за неутрина. Кај Димчовски, покрај тоа што е врвен научник, приметив дека знае да биде и многу духовит. 50 години е дел од научниот центар ЦЕРН во Женева. Меѓу многуто успешни проекти има уште еден за кој со задоволство зборува. Во мојата група откривме еден нова фамилија на детектори, така наречени дигитални детектори. Сега зборот дигитален е секаде се употребува, ама тогаш користевме аналогни информации. ЦЕРН дојде до една нова фамилија на детектори во чврста состојба, со изворедна прецизност. Може да одиме на делови од микрон. Така да ги развивме тие детектори за примена во нуклеарна физика, односно физика за високи енергии, што е специјалноста на ЦЕРН. Меѓутоа, многу брзо после тоа се виде дека тие детектори имаат други апликации, посебно во медицината. Така да од тоа, мојата група, дури и компании направивме за тоа, во Америка, во Франција, во Швајцарија, отидоат во болници, каде после извесен број на експерименти и примени, дојдовме до, например, солуција за Паркинсовата болест, кај што пратиме интродукцијата на електроди во мозокот до хипоталамусот и ја третираме болеста. Дали сте знаеле дека имамот од џамијата во Минхен минатата година доби лично признание од германската канцеларка Ангела Меркел за градење меѓуверска почит? Веројатно уште помалку знаете дека Бенјамин Идрис е од Македонија. Вeć nekoliko godina znam kako je situacija u Njemačkoj posebno prema odnos njemačke javnosti, njemačke politike prema islamu ponekad zna da bude situacija dosta napeta i posebno 2015. i 2016. godine smo dobili u Njemačkoj preko 1 milion izbjeglica, većinom su oni muslimani. Ova napeta situacija je još drastičnije se primijetilo u javnosti i stoga bilo je vrlo bitno sa muslimanske strane neko da napravi neku inicijativu kako bi dao jedan pozitivan signal javnosti da islam i muslimani su jedan faktor za stabilnost Njemačke. Ja sam inicirao
jednu deklaraciju imama gdje smo osudili svaki vid terora i svaki vid nasilje, gdje smo mi kao imami pozivali muslimane na toleranciju, na suživot i osudili smo svaki čin koji ide protiv te vrijednosti koji treba da imamo kao svi građani u ovoj zemlji. Dao sam jednu inicijativu da se na 3 jezika publicira jedna brošura na njemačkom, na arapskom i na engleskom jeziku, gdje smo objasnili novim građanima, izbjeglicama, dakle kako se trebaju ponašati u Njemačkoj, na koje pravila trebaju oni da paze. To se širilo širom Njemačke, preko 50.000 primjeraka smo podijelili tu brošuru u različitim ustanovima i ta brošura i ta deklaracija imama stigla je do kancelarke Merkel i ona je bila oduševljena sa tom inicijativom našom. Зошто имамот Идрис е дел од моите позитивни приказни. Тој всушност го прави она што го научил овде во Македонија. Оној специфичен тип на меѓуверска почит, која има стотици години здрави корени, се обидува да го всади токму во Германија. Тој всушност е македонскиот амбасадор на мирот. На една западна држава, каде ослободеноста од предрасуди е општествена вредност, да им всадите дух на почит од Балканот е вистински успех за респект. Мене ми е малку чудна, интересна една ситуација. Вие сте од Македонија, а на запад ги учите на толеранција. Обично велат од запад доаѓаат овде нас да не учат во Македонија на соживот, на толеранција. Ja sam u jednoj vrlo kozmopolitnoj porodici rođen i odrastao u jednoj sredini gdje su i muslimani i nemuslimani zajedno u miru živjeli. Mi smo imali u našoj mahali komšije koji su bili kršćani, Makedonci, koji su imali jako dobar odnos sa mojim ocem. Tako da sam ja odrastao u tom duhu tolerancije i suživota, tako da to je bilo sasvim normalno kod nas. Mi smo to naslijedili od Osmanskog carstva, gdje su naši preci naučili kako trebamo poštovati čovjeka i da ne trebamo gledati na pripadnost religijsku ili nacionalnu čovjeka, čovjek treba da bude u fokusu. Tako da sam ja taj pozitivan odgoj koji sam imao ponio sa sobom u Njemačku i onda kad sam vidio ovdje da je taj suživot ne tako jednostavna stvar, ipak Njemci su navikli da čuvaju svoj identitet i nisu se navikli tako da žive sa ostalim religijama, posebno sa muslimanima, tako da sam ja prenio tu pozitivno iskustvo koje sam imao ovdje i oni se čude da ima muslimana u Europi koji su autohtoni muslimani. Oni misle da je islam i muslimani su samo na istoku, ne mogu prihvatiti u činjenicu da ima evropskih muslimana kao što su Bošnjaci, Albanci, to su autohtoni muslimani, muslimani u Grčkoj, muslimani u Makedoniji, to su autohtoni muslimani, prema tome mi ne znamo praviti razliku između biti Evropljanin i biti musliman, to su za nas identifikacije. Ja mogu biti dobar Evropljanin kao što mogu i čuvati vjeru svoju, biti musliman također u Evropi. Не знам дали знаете, но треба да знаете дека Македонија го има еден од најмладите успешни автомобилски дизајнери. Ако случајно влезете во овој тип на автомобил, сетете се дека тој е производ на човек од Македонија. Како се случи ти од Македонија да заменеш у Мерцедес и да бидеш еден од младите успешни луѓе амбасадори на Македонија во така крупна голема компанија? Не заменав директно во Мерцедес, туку кога имам 19 години. Това беше 2007. Заменав за Германија да студирам автомобилски дизајн на едно од ретките школи за дизајн во светот. Може да се избројат на 2 раце. Конкуренцијата беше голема, меѓутоа успеав да се запишам. Тој универзитет на кој што студирав има доста добра соработка со индустријата во Германија и најсоодветните студенти потоа имаат можност за пракса во самите студија. Таква можност имав и јас. Во 2008, во мојот трети семестар, почнав да работам во дизајнерското студио на BMW. Таму бев 9 месеци
меѓутоа тоа не беше доволно за мене. Секогаш надвор од студиите барав на интернет туторијали кои би ги подобриле моите вештини и се пријавував на доста конкурси за дизајн и еден од тие конкурси беше доста успешен, победив на еден од конкурсите и наградата беше пракса во студиото за дизајн на Мерцедес. Има ли денеска возила кои што ти ги имаш дизајнирани, кои што се движат по патиштата и колку возила има такви? Некако да. Процесот од прва скица до реализација трае малце подолго, така да дизајнерите мора да бидеме стрпливи додека нашето дело излезе да го видат и останатите. Прво дело е Mercedes GLC Coupe, кој беше промовирано скоро пред 2 години. Последното стварување беше промовирано на Франкфуртскиот сајам на автомобили лани и е концепт возило, електрично концепт возило, се вика концепт EQA. Од Славчо сакав да дознаам и нешто друго, за неговото искуство и тамошното општество, колку тој е ослободено од предрасудите и стереотипите за луѓето кои доаѓаат од надвор. Не сум почувствувал никогаш недостаток дека сум странец или дека сум македонец, не сум се чувствувал никогаш како граѓанин од вторет, напротив, тука се слави таа мултикултурност и го прави општеството што и фирмата што пошарена и по квалитетно му дава на квалитет. Тука е битно да бидеш професионален, да бидеш добар работник, без разлика од која држава доаѓаш или каква боја на кожа носиш. Да бидам искрен, во оваа моја потрага малку бев разочаран, не само од моментот што многу малку ова општество знае за успешните луѓе од Македонија, туку и од моментот што многумина од нив веќе не се дел од ова општество. Но успеав да пронајдам и некои кои се уште се овде во Македонија и се обидуваат да добијат валоризација на својот труд. Еден од нив е и најмладиот признат научник од Македонија, одликуван од претседателот Иванов. Првиот патент беше патент за препознавање на активности, тоа беше исто така дел од мојата докторска дисертација. Значи, целта на овој патент беше како со помош на минималистички сензори, како што се овие фитнес тракери кои што ги носиме сега, паметни алки, да се препознаат што е можно подобро тие човечки активности со цел да се овозможат некои апликации во стил мониторирање на секојдневните активности и слично. Вториот патент кој што го патентиравме беше исто така со помош на еден обичен сензорски уред кој што мери забрзување, кој што се поставува на врата, значи за влез во некоја просторија. И со помош на паметни алгоритми, значи јас конкретно работам во полето на вештачката интелигенција, односно апликација на тие нови алгоритми од вештачката интелигенција со цел да откриеме некое ново знаење. И да се вратам значи на вратата, тој сензор овозможуваше да со помош на едноставна анализа на тоа како се движи, како се отвара и како се затвара вратата, да се открие која е личноста или идентитетот на личноста која што влегува низ таа врата. Значи тоа би имало примена за апликација во простории каде што е ограничен влезот само на неколку личности, па тие да се препознаваат дека токму таа личност влегла. И третата апликација за патент која што ја пријавивме беше конкретно во Англија. Тоа беше патент кој што овозможува паметен алгоритам, значи пак стануваше збор за паметен систем кој што ќе препознае дали човекот кој што го користи телефонот, паметниот телефон се наоѓа во кола и управува со возилото. Значи целта на тој патент беше да се овозможи детекција на луѓето кои што возат истовремено телефонираат или пишуваат пораки, да потоа тоа би било направено на начин да се оневозможи таа функција, бидејќи знаеме дека предизвикува најразлични сообраќајки и слично. Христијан го има истото искуство. Вели во науката нема етнички или верски предрасуди. Моето искуство кое што го имам со странство, значи 7 години во Словенија и 1 година во Англија, воопшто не се почувствував дека сум некако на пониско ниво или дека некои можности се различни за мене отколку колегите кои што биле словенци или англичани или слично. Значи мислам дека потеклото воопшто не е битно, бидејќи науката на некој начин не познава, е рамноправна за сите. Кој го има најдобриот алгоритам, кој го има најпрецизниот алгоритам кој што ќе ги препознава активностите, тој ќе биде најдобар. Не е воопшто битно од која институција доаѓа или слично.
Мојот предизвик за овие успешни приказни беа една група млади кои денеска се синоним за графички дизајн и анимација во серија холивудски филмови. Сепак, нивниот преголем ангажман беше пречка да поразговарам со FX3X. За нив само ќе спомнам дека се дел од успесите на Аватар, Терминатор, Трансформери и многу други холивудски хитови. Професорот Александар Димитров од Технолошко-металуршкиот факултет од Скопје е следниот мој пример за успешни приказни од Македонија. Започнав да работам на ова поле, на истражување на наноматеријали и нанотехнологии, 99 година, за време на мојот краток престој на некоја специализација во Англија, поточно на Универзитетот во Кембридж. Кога стигнав таму бев изненаден, затоа што ми беше понудено да работам нешто што во тој момент беше хит во светски рамки. Се уште не истражав. Земав да го работам и за кратко време, за 2 месеца, 2 и нешто, направи добри резултати. Па беше побарано од мене да продолжам, да го дозавршам тој дел од истражување. Продолжив уште месец дена, го завршив тој дел од истражување и се вратив назад. Како резултат на тој мој престој и на тој успех што го направив таму, потоа бев повикан поново на проект на постдокторски студии 2002 година во Кембридж. И од 2002 година и 2003 година работев во рамките на моите постдокторски студии на добивање на јаглеродни нанотуби. Со тоа што во 2002 година направив голем успех, успеав таму да ги синтетизирам, да ги произведам јаглеродните нанотуби за прв пат со таква постапка и со тој метод, електрохемиски метод во растопи, да произведам јаглеродни нанотуби кои што имаат некаде во 99% од материјалот кој што го користев како прекурсор или како материјал за произведување, да биде трансформиран во јаглеродни нанотуби и да бидат високо чисти. 2003 година, 2004 некаде, тој резултат што беше тогаш беше објавен во светски часопис и од тогаш наваму интензивно по моето враќање овде во Македонија, 2003 година веќе се вратив во Македонија, по моето враќање во Македонија интензивно почнав да работам тука на истражување во наноматеријалите, со тоа што полека вклучував и други луѓе од факултетот. Веќе на самиот почеток тие двајца колеги кои што потоа докторираа ги вклучија овие наноматеријали во своите докторски студии и има изборени резултати. Понатаму како одеа работите, како се развиваше лабораторијата, успеавме покрај големиот број на проекти кои што ги спроведувавме да синтетизираме 2011 година и графен, кој што од 2004 година е откриен како наноматеријал, откриен е како материјал на иднината. Материјал кој што е со извонредни физички и хемиски карактеристики. Каков е начинот на проток на течноста низ филтрите за разлика од претходните? Начинот на проток е подобар бидејќи филтрите се сега мешани, претходно беа со делови, односно со леери, слоевити, сега се сите измешани и по-добро се тече. Примената е широка, се имплементира скоро во сите области. Во биомедицина, во медицина, во спортска индустрија има, во косметичка индустрија, во фармацевтска индустрија, се користи за електроника, се користи за соларни кели, се користи за сензори. Како резултат на извонредните физички карактеристики и хемиски кои што ги спомнам, заради тоа што е најдобар спроводник на електрична струја, најдобар спроводник на топлина. Има механички карактеристики кои што се некаде за 100 до 300 пати поголеми од челикот, а е 6 пати полесен од него. Пред себе имам композит кој што е полимер, графен и полимер јаглеродни нанотуби имаме овде, кои што моментално ги испитуваме за да видиме со внесувањето на јаглеродни нанотуби и на графен каква ќе биде нивната проводливост и колку пати ќе ја зголеми. Првичните резултати покажуваат дека внесувањето на одредена количина на јаглеродни нанотуби ја зголемува електрична проводливост за неколку пати.
целта на ова истражување е за да можеме понатаму овие композити кои што се на база полимер јаглеродни структури или графен или јаглеродни нанотоби да може да најдат примена за добивање за производство на електроди во индустрија на батерии. Сите овие луѓе велат дека за нивниот успех во светот никогаш не била пречка нивното потекло. Токму затоа од нив ми беше важно да ги слушнам нивните погледи за перспективата на македонското мултикултурно општество. За тоа како да се изгради општество ослободено од предрасуди. Нивните совети како младите, енергијата да ја насочуваат кон креативност наспроти градењето погрешни стереотипи за различните од себе. Живее во куќа, може така да се каже куќа, во која што бевме сместени 36 странци и идејата и целта на куќата беше таква да во неа живеат луѓе од цел свет. Беше мал центар, на куќата се викаше Линкаус. Заедно вечеравме, заедно гледавме телевизија, разговорите со нив и целото тоа дружење во текот на тој мој престој во Англија влијаше доста на мене и ме променија. Ми променија саќањата, ми променија како личност. Јас кога се вратив од Англија бев друга личност овде во однос на тоа што бев пред тоа и не само заради тоа што работев на нешто што излезе многу успешно, него заради тоа што осознав многу работи за кои што не ги знаеш, заради тоа што се дружев со луѓе кои што се од различни краеви на свет, од различни етнички групации, од различни верски групации и така натаму. Тоа на никого ништо не му сметаше, сите бевме пријатели и другари. Искрено мислам дека баш тој мултикултурализам може да ни даде една посебна позитивна енергија за да ги придвижиме малку и побрзо работите во позитивна насока. Односно, еве, сами сме сведоци на Европска Унија, значи ја создадена, значи тие 30 на држави воопшто немаат некои заеднички толку истории или заеднички културни вредности, меѓутоа се создава една таква политичка целина каде што сите заедно треба да сме подобри, да сме покомпетентни со Америка, со Кина или слично. Значи тоа на Европска Унија веќе го препознава и веќе вложува во тој мултикултурализам. Може да нуди нешто Европи што ни една друга земја не може да понуди. И Босна е една мултинационална и мултирелигијска земја, али не она колку е Македонија, колку е богата Македонија у том сегменту, дакле неколико нација, неколико религија и конфесија живе у jednoj земји. У Македонија се знало да буде ситуација напета и сукоби и мржње на основу nekakve predrasude koje su ljudi njegovali prema drugima. Sada je vrijeme da se mi oslobodimo od tog tereta i da odgajamo našu djecu na suživot, na pomirenje i da se orijentišemo prema ovim zajedničkim vrijednostima. Mi smo nekada u bivšoj Jugoslaviji znali govoriti nekoliko jezika. Sada nova generacija, nažalost, zna jedan ili maksimum dva jezika. Ja bi apelirao na našu omladinu koja je jako bistra, inteligentna, da one uče što više jezike, da znaju engleski, Makedonci neka uče albanski, Albanci neka uče makedonski, neka uče turski jezik, neka uče engleski jezik, neka uče francuski jezik, što više jezika, što smo onda vrijedniji. Možda skromen пример е токму ова НАНТ, ова агенција за која што зборувам, бидејќи постојат огромен број проекти кои што би можеле да ги добијаме или преку тендери, или преку соработка со европски универзитети, па и странски, ван Европа. Така да има едно огромно поле на интерес, така да на младите би требало да им дадеме можност да останат овде. Да веруваат во својот сон, да ги искористат сите шанси, да немаат предрасуди, да бидат храбри во тоа што го прават. На овој мој список има уште многу имиња, како Кирчо Арцов, дел од неколку вселенски истражувачки центри, кој денеска живее во Сиднеј, Вигиленца Абази, светски признат правник, еден од најмладите македонски научници, врвниот кардиохирург од Швајцарија Омер Џемаили. Во овие 30 минути видовте дека успехот на еден човек воопшто не зависи од неговата етничка или верска припадност.
Македонија има подеднакво успешни амбасадори од сите етнички заедници. Напуштете ги стереотипите и застанете на истата страна. Се гледаме следната недела.